мене. Ти е сад пуши курец. Па наравно, ти си особа, па призно си пуши курец. Ти не можеш само да бришеш под никад, друже. Па могу и на улици. Па ја едно, ма можеш, па наравно, боли ме курец за реалити, друже. А ти си рекао што мислиш. И ти си показал како си Срби. Ти Срби тако не мислиш. Могуче, тоа е твоје мислење. Погото во не олику како што сам ја. Тоа е твоје мислење. Погото во не олику како што сам ја. Кој е бил у бункеру, у подруму, док ме чале бил на ратиште, бомбе, бам, бам, бам. И осто на Косово, и Чалето ми скевам, и сина крстио кој е из Црне Горе, из Херцег Ново, крстио у Шило. Ја тебе да вредам нечу. Свака ти чаза. Ти мене не можеш да увредиш, себе си увредио, дечко. Ти мене не можеш да извинеш, себе си извини. Ја се тебе не извинјавам. Па не можеш да ми се извиниш. Треба ќе себе да се извиниш, мене не можеш. Јер тај мој стап и тај твој коментар и тоа што ти мислиш о мене и данас, тоа покажува како си ти Србин. Срби не се така. Па не е тако. Па не е тоа што ти покажуваш овде. Што сам покажувам овде лоше? То што сам вулгарен, тоа што сам вулгарен, желиш стварно да направам што си ти на. Ја никог не понижавам, тоа што сам вулгарен,